هي جنة طاب وطاب نعيمها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Zastanavme kaj zborovite na gospodaru subhanahu wa ta'ala. Ba'da udu billahi mine shaitani rajim. Allahu jastehziu bihim wa jemudduhum fi tughyanihim ja'mehun. Allah, znači koga zborovme za munaficite brakja, gospodaru subhanahu wa ta'ala veli, znači ne li ti je go izrazile svoj stav kon islamot, го изразиле својот став кон муслиманите и само кажале што не ние само буквално биди речено со чаршиски речник, ние само мајтап си играме со муслиманите. Ние не го признаваме Мухамед салаллаху алейхи ва селем за пратеник, нели веќе го обвинувале од порано дека е шаир, дека е поет обичен, дека е меджнун, дека е луд. Меѓутоа, шаир во меджнун, поет и луд, не е толку безопасно како што изгледа, браќа. Бидејќи кога кажале дека е само поет или дека е луд, на тој начин тие сакале да ја изразат состојбата на пејгамберот салаллаху алейхи ва селем. Во кој контекст? Во контекст дека од таков човек ништо не смее да се превзема, дека тој човек со себе не носи никаков хаир. Некој што збори на тој начин нема да соопшти ништо добро и може да донесе само проблеми. Значи, тоа биле зборовите на мунафиците во времето на пегамберот алейхи салату ва салам. Тоа денеска исто им се повторува на муслиманите, браќа, на голема жалост. Нели? Еве, за пример ќе дадам. Значи, тој голем притисок кој што се врши врз муслиманите денес, нели, за пример ќе дадам, шех Закир Наик. Мислам, сите сте слушале за шех Закир Наик. Значи, човек кој што се докажал на полето на даветот, максимално толерантен. Човек поради кој со Аллахов изен, нели, со негов себе, а со Аллахов изен, на илјадници луѓе го прифатиле исламот. Да не кажам сега и на десетици илјади, ама и така да кажеме, може би нема да погрешиме. Ама ете, илјада луѓе го прифатиле исламот. Човек кој што постојано збори против верскиот радикализам. Значи, човек кој што збори дека исламот е вера на толеранција, дека исламот е вера на што? Исламот е вера на слободен избор и во ништо и никаде и против никого не смееш да употребиш сила, браќа. Тоа е бесмислено, нели? Тоа не постои во исламот. Некој ќе претера и ќе каже исламот е вера на мирот. Не, не е точно, браќа. Точно е што? Точна е дефиницијата дека исламот не е вера ниту на мир, ама не е ниту на војна. Во кој смисол? Исламот не повикува во војна, не дај Боже. Нели? Ама и не повикува во мир во контекст да што? Да се вреге исламот, да се понижува исламот, нели? Да се одзема од исламот, да се додава на исламот, или како што денеска тоа е популарно кажано, нели, во некои кругови се вели дека исламот има потреба од модификација. Што значи тоа модификација? Малку дотерување. Нели, тука е криво, не е у винкла, па треба да се исправи тука малце гипс повеќе, овде гипс картон еден треба да се тргне малце, да се уобличи нов облик. Не. Ова олијадо била не е допуштено во исламот. Нели? Значи, шејх Закир Наик, човек со таков став, значи, човек со таков став, значи, обвинете дека шири омраза, обвинете дека шири нетрпеливост, дека шири што можно за меѓурелигиозни судири и така натаму, што нема врска со исламот, браќа, и што нема врска со вистината. Нели? Ете, токму тоа пред 1400 години му е припишувано на пегамберот алейхи салату ва салам. Колку и да зборел со речник на со миролјубив речник,
Колку и да зборел со речник кој што им одговара на луѓето, дека исламот не е, не дај Боже, вера на војна, туку исламот е што? Исламот е вера на Господарот Аллах Субхану ва Таала, која што човека го врзува за возвишениот Бог. Ти дава упати како да се однесуваш. Ти дава која насока треба да ја следиш. Зошто? Затоа што животот е краток и треба да се искористи на Аллаховиот пат. Не во смисол пазиш животот е краток и така натаму. Не. Верникот, браќа, го гледа животот како краток во смисол не успеал доволно да го искористи во добри дела. Не успеал својот живот да го усогласи со сите оние ибадети кои што Аллах Субхану ва Таала ги побарал од него. Не успеал во потполност да му се предаде на својот Господар онака како што треба. Како што бил пегамберот Алих Срату ва Срам, го видел дженетот. Знаел дека е во дженет. Нели? И сепак никогаш не го изоставил ноќниот намаз. Ајша радијаллаху анха, кога му говорела, до кога вака? Петиците му биле распукнати, му крвареле петиците. Вика, па Аллах ти ги простил гревовите, Аллахов пратеник, ти си дженетлија, заре мораш ово да го правиш? Он рекол што, ја Ајша ефела екуне абден шекура, о Ајша, заре јас да бидам неблагодарен роб? Не, напротив. Тој бил благодарен до максимум и тоа така го правил. Нели, браќа? Од друга пак страна, грешникот или тој што не сака да верува во Аллах Субхану ва Таала, тој што си избрал друг патоказ во животот, исто така го смета животот за краток. Ама во кој контекст? Го смета за краток затоа што не успеал во потполност да ги задоволи своите страсти со кои живеел цел живот. Таков е мунафикот, браќа. Не успева да ги задоволи своите страсти и од таа причина, кога остануваат сами со своите шејтани, не значи тоа дека тие се собираат во одредена, со одредена група и во некој меджлис и со шејтаните си прават муабет. Не, сака да каже Господарот Субхану ва Таала, кога остануваат со своите шејтани насамо, секој за себе, и шејтанот му носи секакви идеи, секакви мисли. Тој се бори, можеби, некаде има искра на иман во неговото срце. Меѓутоа, шејтанот не му дозволува таа искра да прерасне во светло. Како што беше овој гром пред сад и пол, најверојатно го слушнавте. Нели? Прв па слушам во животот таков гром, Аллаху Акбар. Нели? И шејтанот му донесува вахај дека не чини ова ти што сакаш да го прифатиш. И он, да, ова не чини, јас сум со тебе, му вели на шејтанот. Тоа е. Затоа воопшто не е, алейкум салам ва рахметуллах, затоа воопшто не е безазлено или безопасно, нели, кога се вели, овој бил, кога велела за пегамберот Али Срату ва Срам, дека бил поет или бил луд. Истото тоа и тебе денеска ќе ти го импутираат. Или си луд, или си заостанат, или. Зошто? Затоа што иманот за нив е нешто непознато. Тие тоа не можат да го разберат. Господарот Субхану ва Таала рековме, хатемаллаху ала кулубихим. Аллах запечатил, ги запечатил нивните срца, пред очите им е перде, а во нивните уши што исто така печат. Не можат да разберат. Иннаха ла таама الابصار ولكن القلوب التي في الصدور الله جل شانه вели не се слепи очите туку срцата кои што се во градите. Значи во тој контекст кога го изразиле своето нерасположение и својата нелјубов кон исламот, рекле не, ние само со нив мајтап си играме, им се ругаме, тие се луди, тие не вредат ништо, погледнете ги како изгледаат. Нели? Видете ги какви се. Исто така му зболеле на Лут, алейхи селам, вика, па тебе те следи само, вика, ова, вика, група на јадни, бедни, вика, сиромашни, вика, луѓе, никакви, немаат никаков статус. Истото му го велеле на пегамберот, алейхи селату е селам. Нели? Да вредело нешто ова, некој од нас ке бил пегамбер, а не ти, така му се обраќале. Исто денеска,
Исто тоа важи. Исламот да бил нешто паметно, уалија дубила, нели, тоа се нивни зборови, или нешто вредно, па ние тоа ќе го разберевме, а не вие да се мачите со него. И Господарот Субханаху ва Таала им одговара еднаш за секогаш до судниот ден: Аллаху јестехзи убихим. Аллах, што? Аллах им се ги уништува тие нивни сплетки и Аллах се им се руга на нив. Аллах се игра со нив. Некој ќе каже како Аллах може да се руга, како Аллах може да се игра со некој. Не е во тој контекст, бидејќи Аллах Субхану ва Таала нема име Ел-Мустехзи, оној кој што на некого му се руга, нели, или оној кој што некого го исмејува поради нешто. Ова не е Аллахово име. Меѓутоа, ова е состојба која што тие ја предизвикале со нивното исмејување на исламот. И Аллах со нив се исмејува. Во кој смисол? Вие така продолжете, на судниот ден ќе бидете изгубени. Вие така продолжете, на судниот ден тие на кои што сте им се исмејувале, вас ќе ви се исмеваат, а вие ќе бидете стрмоглавени во џехеннемот. Нели? Тоа е ел истиза. Во тој контекст Аллах се исмејува со нив. Дека што ја отфрлиле Аллаховата вера, го отфрлиле Аллаховото милосрдие, а ја прифатиле заблудата како свој прав пат. И тука сега има едно многу убаво, јас ќе компарирам инша Аллаху Таала вечер помеѓу мунафикот и помеѓу верниците. И каква е нивната судбина, а каква е судбината или убавиот крај на верниците на идниот свет инша Аллаху Таала. Господар Субхана ва Таала понатаму продолжува и вели: Металухум ке метали лези стеукаде нара. Вика, примерот на мунафиците е како примерот на човекот кој што успел да запали малку оган. Сака малку оган да се загрее или на патје, нели, му треба малку светло или треба нешто себе си да си подготви. Фелемма едаат ма хаулеху, дехеба Аллаху би нурихим, وتركهم في ظلمات لا يبصرون. И вика, кога тој оган, вика, малку ќе им осветли, ќе им го осветли просторот околу нив, Аллах ќе им го одземе тоа светло и ќе ги остави да талкаат, значи да лутаат во нивната темнина. Што значи ова, браќа? Тие понекогаш успеваат, Ибн Кајм ел-Џаузије во книгата Медариџу Сали Кин или Тајните на богобојазливоста, нели? Во коментарот на овој ајет вели: вика, Аллах, вика, им дава да го сватат исламот, да разберат нешто од исламот од време на време. Меѓутоа, вика, поради нивното лицемерие и поради нивното одбивање на исламот, вика, нивниот пример е како примерот на човекот, вика, кој ќе успе да запали огин. И вика, само што ќе му се израдува на огинот, вика, ќе го погоди некаква непогода, огинот ќе му се изгасне и пак ќе остане во темница да талка. Не знае каде е. Вика, во контекст, вика, Аллах им дава да го научат иманот. Зошто, браќа? Па затоа што пегамберот алейхи салату ва салам бил тука присутен со нив. Кога биле со пегамберот, тие сакале не сакале биле што озарени или биле осјаени со светлото на исламот во фигурата на Мухамед салаллаху алейхи ва салем. И тука го разбирале исламот. Меѓутоа, кога го напуштале пегамберот, се враќале кон својот мунафиклук во лијаду билла и останувале да талкаат во темнината на нивната заблуда. Сумун букмун умјун фехум ла јержиун. И тука имаме сега едно повторување од почетокот на поглавјето Ел-Бекаре. Значи, тие се што? Глуви, неми и слепи, никако не можат да разберат и никако не можат да се повратат кон онаво што се повикувани. И браќа, овие ајети, посебно следниот ајет, ајде вака ќе направим. Еу ке саји би мине сема и фихи дулумату во раад. Или тие се како што? Или нивниот пример е како примерот, вика, на молнјата.
ivika olujata ili ivika gromot od neboto, jeđalune asabi'ahum fi adhanihim, ivika i ti ivika od stravot, znači molnja, oluja, grom. Ivika ti od pregolem straf, ivika gi stavat prstite vo svojite uši, mina sava'iq, hadar al maut, od straf tije molnji niv da ne gi pogodat. Neli? Wallahu muhitum bil kafirin, a Allah upravuva so sudbinata na nevernicite. Allah gi opfatil so svojata mok i so svojata sila. I sega imaš situacija koga munafikot je sluša vistinata, ja odbiva. Dobiva Allah ovo svetlo, го отфрлува и прифаќа да живее во темнит, во неговата темница. Од друга пак страна, тој се плаши од сите природни појави. Гром, ветер, нели, молња, ги ставаат уши, прстите во своите уши, бидејќи се плашат дека громот токму нив ќе ги погоди. Што значи ова? Живееле во постојан страф, Мухамед салаллаху алейхи ва селем, да не го открие нивниот мунафиклук и да не покаже со прст ово е мунафик, ово е мунафик, тој е мунафик. Зошто? Бидејќи се плашеле од смртта. Во кој контекст? Се плашеле некој од асхабите да не стане, да не ги убие. Иако пегамберот али срам тоа го забранил и не ги извести луѓето за имињата на мунафиците. И тоа е мудроста Аллахова да живееме со такви луѓе. Меѓутоа што, тие живеат во постојан страф од она што може да им се случи. Да не бидат посрамотени, да не бидат разоткриени пред луѓето и секогаш што пред луѓето да останат со авторитет. Меѓутоа, ова е за мунафиците. Каде е проблемот? Проблемот е во нас, муслиманите. Ги читаме овие ајети, а не размислуваме дека, не дај Боже, Господарот Субханеху ва Таала може нас да не искуша, нас да не стави на проба со истите овие својства, а ние да не сме во состојба тоа да го разбереме. Мислиш дека си маша Аллах на Аллаховиот пат, ама убаво е кога, убаво ти е кога луѓето ќе те пофалат. Нели? Или ќе направиш греф, не дај Боже ќе изоставиш, ќе испуштиш некој намаз на време или нешто во тој контекст, нели? И гледаш некое време ќе ти помине, ти се навикнуваш на тој греф и не чувствуваш потреба да се покаеш. Не чувствуваш потреба да, што побараш од Аллах, да ти го прости тоа што си го направил и никогаш да не се вратиш на тој греф. Е, тоа е опасноста која демне од страна на шејтанот против верникот, кој што се движи веќе на Аллаховиот пат. Затоа Господарот Субханаху ва Таала кога ни збори за мунафиците, браќа, не ни збори ние цел живот само за нив да збориме или само да трчаме позади нив или да ги критикуваме, како што еден брат ми кажа, е, оджа, вика, извини, вика, ама малку ми е, вика, мал напорно, сакаше да каже досадно, нели, ама беше културен со мене, вика, е, веќе скоро месец и пол два, само вика за првите 10-15 ајети избориш од Суре Бекаре, вика, знаеме кои се мунафиците. Не е тоа поента, викам, брате, викам. Не е, викам, ние да знаеме кои се мунафиците. Ние и да ги знаеме, а не сме задолжени да истражуваме кој мунафик, кој не е. Тоа Аллах го знае. И нас тоа не интересира. Меѓутоа, работата е во тоа што, доколку сакаш од нешто да се сочуваш, ти мораш тоа да го запознаеш. Ти мораш да ги знаеш својствата на мунафикот, за да се чуваш од истите. Кога пегамберот алейхи салату ва салам вели дека знаците на мунафикот се кога збори лаже, кога ветува не исполнува, кога ќе му се даде еманет, тој го нели отфрлува, не го прифаќа еманетот, нели, и кога се кара, претерува во тоа карање. Па не ни го вели тоа само, и глупо е ако видиш човек со овакви својства само да кажеш и ово е мунафик, крај, и алхамдуле ово е мунафик, ја не сум. Не, туку не е ова само да се разоткријат такви луѓе. Да,
Verniko, tako vidi neki čovjek s ovakvi svojstva, ne treba da digne race od njega vednaš, brakja. Treba da go sovetuva. Treba da bide trpeliv s onego. Može bi je to samo njegov nedostatok na iman vo toj moment. Može bi čovjek od treba da se druži so vernici i treba da mu se pojasnuva vistinata. I ti ako si trpeliv s onego i ako bideš sebe toj da se povrati kon imanot, to je tvoj sevap kaj Allah subhanahu wa ta'ala. A ne tvoje ti da go osudiš deka je munafik i pred luge to da, što da razglasuvaš, evo ovo je munafik ovo ona. Ne. Tuku celta na ovije ajeti e što i hadisi e da te predupredi, a i mene so vas, da ne predupredi što, da nije da se sočuvamo od takvite svojstva. Kako što e poentata so ajetite koji što zbora za džennetot i za džehennemot. Koga gospodar subhanahu wa ta'ala zbori za džennet i za džehennem, zbori vo koji kontekst? Čovjek da se isplaši od kaznata vo džehennemot i da se izraduva na nagradata vo džennetot. Kade će go najde toj balans vo ona što Allah Dželešanu mu go naredil, ako go žive i ako go sproveduva. I togaš doagja zasluženata nagrada. Наградата за верникот е зборот на Господарот субханаху ва таала кад афлахал муъминун. Спасени се верниците. А казната за мунафикот е која? Браќа, иннал мунафикина фи дъркил асфали минан нар. Неверници, мунафиците на вистина ќе бидат на дното од џехенемот. Значи кафирот ќе биде една дереџа погоре во полесна врста на джехеннемот, отколку мунафикот валијаду билла. И тука сега доаѓаме до онаа поента која што сите нас не интересира. Значи, тука доаѓаме до она што ние сите го посакуваме. Цел живот живееш за тоа. Ти цел својот живот си го вложил во тоа. Твојата цела животна енергија, твојата памет, твојата душа, твоето срце, твоето делување, твоето зборување, твоето дишење. Сето тоа си го вложил во таа единствена цел. Која е таа, браќа? Господарот субханаху ва таала да биде задоволен од тебе. Да ти прифати макар едно дело. Бидејќи Абдулла ибн Умер ради Аллаху анху вели, кога јас би знаел дека Аллах едно моје дело ми прифатил, вика во истиот момент јас би го молел Аллах, вика да ми ја земе душата. Едно дело Аллах да прифати, браќа, ти си во џернет иншаллах. Едно дело Господарот субханаху ва таала да прифати, Господарот нема да те остави во џехеннем. Ако е сторено искрено поради неговото име, во желба да го видиш неговото лице на судниот ден во џернетул фирдаус иншаллаху таала. И тоа е разликата помеѓу мунафикот и верникот. Мунафикот ја има верата со одредена цел, сака нешто да постигне, само тој знае што сака да постигне. Меѓутоа, целта на верникот е јасна. Тој го сака задоволството на Аллах, тој сака да ја заработи прошката на Господарот субхана ва таала и сака да биде проживеан во друштво со пегамберот алейхи салату ва салам. Во друштво со сите останати пегамбери, во друштво со сите асхаби на пегамберот алейхиссалам, во друштво со сите богобојазливи луѓе и оние кои што својот живот го дале на патот, на Аллаховиот пат, поради што? Поради остварување на зборот Аллахов. Тоа е целта на верникот, браќа. Конечната цел е дженнетот, браќа. Не е целта како ќе му се прикажеш на некој. Не е целта дали ти ќе се здобиеш со нечија наклонетост или симпатија. Туку на патот кон Аллаховата милост треба единствена цел да ти биде што? Треба единствена цел да ти биде Аллаховото задоволство. И никој не може да очекува нешто спектакуларно на тој пат во животот на овој свет. Спектакуларното ќе се случи кога ќе бидеме проживеани. Еве, пред три дена, еден од најпознатите алими во исламскиот свет,
maksimalno toleranten. Čovjek koji što su godini nanazad rabotel za dobrobit, ne li, za blagosostojba na muslimanskata zajednica, na nivo, na svetsko nivo, ne li, i čovjek koji što rabotel na toa da se vospostavi dijalog pomegju muslimanite i nemuslimanite, za da islam odbide prikažan kako vera na tolerancija, a ne vera na nasilje, ne li, pred 4 mjeseci bil uapsen od strana na saudijskite vlasti, go držele 4 mjeseci vo zatvor bez nikakvo obvinuanje, brakja. Bez nikakvo obvinenje. Ništo, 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 ništo. I je pred 3 dana, rahmetullahi, ali umrel vo zatvor. A čovjek od ne bil star 60 godini imao. Sin mu je, zamislite, sin mu je profesor na jedan univerzitet u Amerika. Sin mu. Ne li? Znači, čim mu je sin mu profesor na univerzitet u Amerika, znači, znaješ deka čovjek od 100% ne bil, ne li, nešto, i duri ne mu pripišuvat nekoj teški, ne li, stavovi i tako na tomu. Naprotiv. Umrel vo zatvor rahmetullahi alej. Znači, alim od islamskata ulema, doktor šejh Selman el-Aude, znači, zapomnete go to ime, golem čovjek bil, rahmetullahi alej. Ne li? Međutim, smrta njegova ne bila spektakularna i niko neka ne očekuje spektakularna smrt, brakja. Spektakularno to će se sluči vo onoj moment koga će preselime so šehadet na naša ta usta, inša Allahu Teala. I koga će bideme proživjeni. To je za nas spektakularno to. Veli gospodar Subhanahu Teala, za denot vo koji što će go ispolni svoje to vetuvanje, za tije koji što veruvale vo nego i se trudele da ja zarabotat negovata proška, veli gospodar od Jalla še'nuhu, innel muttaqine fi džennati u na'im, vika na vistina bogobojazljivite, ke bidat vo rajski bavči ili vo rajski gradini i vo golemo Allahovo blaženstvo, to jest što vo golema Allahova blagodat. فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. Vika tije ke uživat vo ona što nivni od gospodar im go dal. Bidejki ke gi sočuva od džehenemski od ogin. I vika ke gi sočuva od stradanje to vo džehennemot. Kulu vašrebu henijem bima kuntum ta'melun. Jadete i pijte. Ova vi je nagradata poradi ona što ste go pravele vo životot na minatiot svet. Muttekine ala sururim masfufe, wa zawajnahum bihurin in. Tije ke bidat sednati na divani poredeni i Allah nif kegi venča so huri i dženecki. A tije huri i dženecki, brakja, gospodara subhanahu wa ta'ala, Pegamber od Alihi Salatu Veselam veli, vika koga šalče to, šalče, malo šalče, vika koga šalče to na nekoja od njih, vika bi padnalo, vika na zemlja, vika site luge, vika bi umrele od pregolemata vozbudenost poradi ubavinata na šalče to koje što go videle. A zamisli Neja kako pa ta izgleda. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَتَبَعَتْهُمْ ذُرِّيَتُهُمْ بِإِيمَانِ I sega doag je ona ključno to. Sega doag je ona najvažno to, brakja. Što sekogaš go povtoruame. Nemoj da go čuvaš islamo samo za sebe. Prenesuvaj go na svoje to semejstvo. Ti doma ako ne uspeš islamo da go vtemeliš, ti doma ako ne uspeš da go vozdigneš Allahovio zbor, ne možeš da bideš uspešan vo zajednicata. Ali ako to si go napravil, koji je rezultat od brakja? Rezultat od te što takvi od život i vo džennet od kje ti se povtoruva. Veli gospodara subhanahu wa ta'ala, vika a tije koji što veruva i vika a decata nivni i potomcite nivni gi slede avo nivno to veruvanje. El hakna bihim durijetehum. Vika kje dademe tije da im se
pridružat vo džennetot. Vama eletnahu min amelihi min šeji. Vika, a nivnite dela vopšto nema da bidat namaleni. Znači, samo ke se zgolemuvaat vo džennetot. Bidejki si bil sebe i tvojeto semejstvo da bide vo islamot. I tvojeto semejstvo i tvojeto dete da go nasledi islamot od tebe i da go prefrli na svojite deca, na tvojite vnuci. I to samo tako da se prenesu od generacija na generacija. To je ambicijata na vernikot. I na sudniot den da dojdeš, ne znaješ kakvi dela imaš i gospodarot samo da ti gi zgolemuva. I ti da se čudiš, kako što veli pegamberot alih sram, ki ima takvi koji na sudniot den ke se čudat. Ama ja ova ne sam go napravil. Ama ova ne je moje. Ama od kada sega mena je ova? Zašto? Zato što si bil sebeb za takvo nešto. I gospodarot samo ke ti dava. Samo ke ti dava. Kulum ri'im bima ke sebe trehin. I gospodar otvori na kraj, sekoj čovjek ke odgovara kaj Allah samo poradi ona što toj sam go storil. Znači, nemoj da gubiš vreme, ovo je vakov, to je onakov, ovo je napravi lova, ovo je napravi lona, ej ostaj go ova, ej ostaj go onoj. To se budalaštini i šeitanski vesvesi. Griži se za sebe, pred Allah samo svojite grevovi iznesuvaj gi, samo na Allah žali mu se i postapuvaj kako što rekol pejgamberot alihi salatu wasalam, deka što, el kejisul fetin, vika pameten i oštrumen e toj lim men dane nefsehu, vika koji što sebe si sekoga što obvinuva za svojite grevovi, a ne prvata neprilika ili nevolja koja će ti dođe, zašto mene? I dosta mi je više. Ja ne možem da izdržam. Ne. Do smrta treba da bideš izdrživ na Allahovi otpad. Znači, oštro umen i pameten je onoj koji što sebe si sekoga se obvinuva, no raboti za onoj den koga će go sretne svoj od gospodar. Vi kao gubitnik, apsolutan gubitnik je onoj koji što ništo na Allahovi otpad ne raboti, ne srabotil nikakvo dobro delo u ime to na Allah za svoja korist, a vika se nadeva so prazni nadeži deka Allah će mu prosti i će go vnese u džennet. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah.